На 28 километри од градот Охрид, помеѓу бескрајното синило на Охридското езеро и високиот планински масив на планината Галичица, се наоѓа локалитетот Свети Наум со своите прекрасни извори. Истражувањата покажале дека помеѓу 37 и 56% од водата на изворите кај Свети Наум потекнува од Преспанското езеро. Овие води доаѓаат од Преспанското езеро преку подземните варовити канали во подножјето на планината Галичица. Се состојат од 30 подводни и 15 крајбрежни извори со вкупен капацитет од околу 7,5 метри кубни во секунда. Од изворите се формира мало езерце со површина од 30 хектари и длабочина од 3,5 метри. Изворите Свети Наум се едни од најголемите водни ресурси во Охридското езеро, а истовремено создаваат многу живописно место кое е богато со растителен и животински свет со бројни реликтни и ендемични видови. Северното и североисточното крајбрежје на изворите е тињесто и богато обрастено со дрвенести растенија надвиснати над водите, а јужниот и југозападниот брег е изграден од стени и камења, кои го покриваат дното до 2-3 метри внатре во водата и имаат наклонета положба спрема површината на водата. Тој дел од брегот има карактеристики на води што течат, затоа што по таа ивица се главните извори, но сепак тоа е мирно течење, чиј ефект на механичко дејство е далеку помал дури и од тој на помалите потоци. Од друга страна, водите се постојано мирни, лишени од секакво заплискување на брегот и присилни ветрови. Големиот број подводни и површински извори даваат бистра, прозирна и доста ладна вода преку цела година. Амплитудата на годишните температурни осцилации е минимална и изнесува 2 до 3 степени Целзиусови. Температурата на контактната вода се движи од 11,9 степени Целзиусови непосредно до брегот до 10,2 степени Целзиусови околу најдлабокиот дел на изворите, на 3,2 метри длабочина. Површинскиот слој на водата е нешто потопол и неговата температура се движи од 11 до 12,6 степени Целзиусови. Боите на површината од подводните камења кои се сменуваат или преливаат една во друга од сиво-црна кон кафеава, жолто-зелена, зелена, сино-зелена, црвенкасто-виолетова или виолетова, доаѓаат од различните видови алги, кои во вид на меки престилки или калцифицирани корички ги препокриваат подполно камењата. Таму каде што коричката е калцифицирана, достигнува дебелина најмногу до 1 или 1,5 милиметар, а постилката што ја градат некои од зелените алги има дебелина најмногу до 1 или 1,5 сантиметар. Субстратот во главно се состои од CaCO3, а целото дно е обраснато со вегетација со исклучок на подводните извори. Сето тоа ја гради уникатноста на овој дел од јужното крајбрежје на Охридското езеро, кој покрај своите убавини представува и важен објект за хидробиолошки истражувања, предизвикувајќи посебен интерес за својата разновидна флора и фауна што го населила. Водите од изворите се влеваат во Охридското езеро преку куса и брза рекичка со капацитет од 10 литри вода во секунда. Од посебно значење за изворите е присуството на значителен број алги, од кои известен број имаат посебно значење како реликтни, односно живи фосили и ендемични видови. Во изворите Свети Наум е евидентиран богат диверзитет со голем број видови алги кои припаѓаат на 5 типови, и тоа цианофита, односно синозелени алги, бацилиарофита, силикатни алги, родофита, црвени алги, ксантофита, жолто-зелени алги и хлорофита, зелени алги. Од нив најбогата по број на видови е групата на силикатните алги, односно бацилариофитата, од која група во главно потекнуваат ендемичните и реликните видови кои имаат најголемо научно значење. Од оваа група 27 од видовите се познати само за Охридското езеро и изворите Свети Наум, а од нив 6 досега се познати само за изворите, но не и за Охридското езеро. А уште 5 се реликтни форми чие потекло е од терцијар.
од останатите групи, сианофитата и хлорофитата имаат по еден ендемичен вид. Изворите Свети Наум се карактеризираат со мало варирање на физичко-хемиските параметри, а таквите услови обезбедуваат развој на сличен или идентичен состав на алги во тек на целата година. Три од видовите, Calonis alpestris, Selaphora pupula forostrata и Selaphora seminilium од изворите Свети Наум се наоѓаат на листата на ретки и загрозени видови од флората во Република Македонија, а причина за загрозеност е еутрофикацијата. Покрај алги во водата од изворите кај Свети Наум се присутни повеќе видови на макрофитска вегетација, односно виши растенија, кои јасно се гледаат од површината на бистрата вода. Од животинскиот свет има голем број видови безрбетници од фауната која живее на дното. Планари, црви, полжавчиња, школки, ракчиња. Голем број од нив се ендемични видови кои ги има само во Охридското езеро. Од рбетните животни особено карактеристична е црната водна желка. Од рибите секако охридската пастрмка, а од птиците присутни се дивите патки, дивите кокошки и лебедите.